Денеска православните христијани го чествуваат Свети Спиридон Чудотворец, заштитник на занетчиите. Денес Светата православна црква го прославува светиот епископ Спиридон Тримифунски Чудотворец, кој бил роден на островот Крит од прости родители, сточари и земјоделци. Така и тој останал како своите родители, бил оженет, имал деца, но кога се упокоила неговата сопруга, тој се оддал на поголем подвиг и со благодарение на неговата побожност, неговата кротост и човеколюбие, смиренолюбие, тој бил избран и за епископ во градот Тримифунт. Иако епископ, тој продолжил да си ја негува својата стока, да живее од плодот на своите раце, иако од сѐ она што го имал, само мал дел задржувал за себе, а другиот поголем дел го раздавал на бедни и сиромашни луѓе. Исклучиво надарен од Бога епископ кој се грижел за своето патство, учествувал на Првиот Вселенски собор и со својата проста вера, исповедајќи го христијанството, преобратил многу еретици во православната вера. Светиот Спиридон се упокоил во 348-та година, но за време на својот живот го исцели, проявил многу чудеса, ги видел ангелите Божји, можел да ги види, да ја види иднината, дури го излечил и царот Констанс од тешка болест. Кога бил повикан да дојде при царот, тој, облечен во прости алишта, кога дошол пред царската палата, стражарот, мислејќи дека е некој просјак, му ударил шамар, а светиот Спиридон со своето смирение му го завртел и другиот образ и му се претставил кој е. Многу чудеса правел свети Спиридон во текот на својот живот, а ден денес неговите мошти се чуваат на островот Крв и ден денес се пролеваат безброј чудеса и светомир од неговите мошти.